Неколку ученици од кочанската деветолетка Малина Попиванова им го обелија образот на сите образовни институции во регионот. Тие беа единствени учесници на таканаречениот Месец на науката, кој опфаќаше презентирање трудови и знаење од областа на природните науки, физика, хемија, биологија и географија и се покажаа во одлично издание. Ние се претставивме со неколку експерименти. Имаше околу 150 учесници од основните училишта во Република Македонија. Јас бев пофалена за мојот експеримент и ова ми дава поттик и наредната година да учествувам на овој натпревар и се надевам дека ќе имам поспешен резултат. Секоја од дечињата на натпреварот презентираше свој сопствен проект. Јас се претставив со експериментот балончиња од гас од природни науки, од областа природни науки. Јас освоив награда, трета награда. Освен што се натпреваруваа и покажуваа што научиле, сите учесници на ноември, Месец на науката, имаа можност да научат и нови работи. Ние го посетивме факултетот и видовме таму многу лаборатории на хемија, биологија и физика. Се запознавме со инструменти кои претходната година ги учевме и ќе ги учиме понатаму. Натпреварувачката манифестација Ноември, Месец на науката, се одржува секоја година во организација на Друштвото на биолози, физичари, хемичари, географичари и астрономи.